И денеска се санираат пропустите на стадионот. Се местат кабли, се фарбаат скали, се поставуваат столчиња. Ова е сликата што на терен регистрираше екипата на телевизија 24. Се работи на забелешките доставени од инспекцијата на УЕФА. Работниците кои не пречекаа велат дека од УЕФА постојано ги посетувале, а со секоја нова инспекција се барале дополнителни услови. Ова е просторот каде за време на надпреварот треба да бидат поставени камерите на новинарските екипи. Но инспекцијата констатирала дека просторот е недоволен, поради што морале да се отстранат поставените столчиња. Поголем простор се барали за лицата со телесен инвалидитет и за тоа морало да се отстрануваат веќе поставени столчиња од трибините. Но УЕФА забележала и дека скалите на стадионот не биле според прописите за лица со оштетен вид, па побарале да се префарбаат во силна жолта боја. Токму тоа денеска го правеа работниците. Ова е просторијата каде треба да бидат сместени новинари. Се уште е празна. На третиот и четвртиот кат се наоѓаат луксузните VIP ресторани и кујни за членовите на фудбалските тимови и за дел од странските навивачи. И тие се уште празни. Висат кабли и цевки. А пред да стигне интериерот директно од УЕФА, надлежните во земјава ќе мора да ги подготват просториите според бараните стандарди. УЕФА испратила и силни критики дека најголемиот дел од клима уредите се уште не се поставени, а недостасуваат и 50 на телевизори. Одржувањето на Суперкупот во Скопје сега ќе зависи од тоа дали владата ќе успее да ги отстрани забелешките за стадионот кои што ги имаа од УЕФА. Бараните реконструкции на арената Филип II треба да бидат завршени до 21 јули, бидејќи два дена подоцна на 23 јули ќе има финална инспекција од УЕФА која што треба да одлучи дали Суперкупот ќе се одржи во Скопје. Поради недостатоците на стадионот се скараа генералниот секретар на владата Рашковски и директорот на Друштвото за стопанисување со стамбени деловен простор Цветко Грозданов, кој е кадар на ВМРО-ДПМНЕ. За Рашковски вината на пропустите ке Грозданов и отвори сомнеж за злоупотреби при изборот на фирми ангажирани да работат на стадионот. Грозданов пак возвраќа дека се е чисто и го повика Рашковски со комисија да испита целата документација. Можам да му порачам на господинот Рашковски, нека дојди, нека учествува и тој на самите тендери, да види дали може, или нека дојди тој да биде дел од комисијата или член на комисијата, да учествува да види дали ќе може да намести тендер. Значи, на тој начин се изигрува законот. Зошто се изигрува? Бидејќи се знае, тука одговорност треба да сноси и Советот на јавни набавки, меѓутоа и лицето задолжено за јавни набавки во ПУИК. 2 милиони евра се потребни за да се платат сметките на фирмите кои работат на стадионот, но политичките препокувања ја заглавија постапката. Сепак и покрај меѓусебните обвинувања, велат дека Суперкупот ќе се одржи, а проблемите ќе се надминат.